Почитувани, владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и премиерот Зоран Заев продолжува со вистинска грижа за економијата, за угостителите и за граѓаните. И оваа година граѓаните со ниски примања ќе добијат ваучер за летување, кој за разлика од минатата година, оваа година изнесува 12.000 денари, а ќе можат да го користат семејства чие вкупни месечни примања не надминуваат 30.000 денари. Јавниот повик беше објавен на 8 јуни и со крајен рок за аплицирање 30 јуни. За една недела од објавување на јавниот повик, во архивата на Министерството за економија се пристигнати над 2600 апликации, пошто повикот е затворен. За реализација на оваа мерка од државниот буџет предвидени се 15 милиони денари, односно 2,5 милиони евра за вкупно 1250 ваучери. Ова се пари кои ќе завршат кај домашните хотелиери, со што ќе се помогне нивната работа во време на пост-ковид пандемија, а истовремено ќе им се помогне и на илјадници семејства кои што имаат ниски примања. Помош и поддршка за граѓаните, за домашното македонско стопанство се нашите приоритети како Социјалдемократска партија. Градиме силна, развојна, конкурентна и стабилна економија која носи еднаква шанса за сите. Ви благодарам.